Сите генијални идеи се едноставни. Ова уште еднаш го докажа доктор Рене Кох од Германија, кој изумил уникатен начин за масажа со помош на прибор за јадење. Техниката за масажа со лажици на Кох бара малку време, нема да потрошите пари и нема потреба од посебни вештини. Потребно ви е малку повеќе упорност и да купите две сосема нови лажици за масажа. Лажиците треба да бидат топли или студени, а ако практикувате ваков тип масажа, како резултат ќе го намалите вишокот на течности од ткивата, ќе ја подобрите циркулацијата на крвта, мускулите ќе станат поеластични, а контурите на лицето појасни. Може да ја практикувате на лицето, вратот и деколтето, а правила за движење на лажицата се следни. Главното движење е кружно, прво во насока на стрелките на часовникот, потоа обратно. Кожата треба да биде чиста без шминка, а како база за масажата можете да користите крем или природни есенцијални масла. Идеално време за масажата е веднаш по будењето. На ваков начин ќе придонесете за релаксација на мускулите, па дури и можете да се ослободите од целулитот. Мало појаснување за антицелулитната масажа. Ви треба ладна лажица и крем или лосион, обичен или антицелулитен. Прво масирајте ја внатрешноста на бутот, а потоа и надворешниот дел. Резултатите ќе бидат видливи за краток временски период.